тоа е само дадена вештина која што не е како што некои мислат со тепање, со мавање, ние не сме ништо обратно. Значи, ако имате напад, ние сме за контранапад. Ако има напаѓачи, ние сме контранапаѓачи. Ако има тепање, ние сме за контратепање. Не сме тепачи. Значи, ние сме само за самоодбрана. Вие сте деца млади, меѓутоа во животот може некогаш некој ќе одлучи од вас да биде во полиција, во армија, и таму ќе се бара да бидете спремни. Нели? Спремни во смисол, ако има насилници, да ги донесете во покорност. Видете, ако будем тука, ќе нанесам повреда. Видете, тоа е и ополнување на раката, чучнам доле, ќе земам вратот. Што мислите дека тука ќе помине лесно? Тука доаѓа до кршење на врат. Тоа ако носи оружје. Ако сака да изврши убиство, тогаш употребуваме техника која што е многу по-логички, нели, да го онеспособиме, бидејќи носи оружје. Значи, секогаш ќе гледате аголот да го фанете. Дали ќе биде ваму, од оваа страна? Дали ќе биде овде? Еве, од прво, да? Крошет. Оваа рака нема да стои, така? Ќе дојде одма. Сега, за да не дојде таа одма, еве, од прво, оваа рака не може да биде. Друго, додатно можете да го удрите во колено. Тука, тука, еве. Парализа на мускулот. Парализа на овој мускул. Така, клуч. Еве, го носиме во покорност. Го изнесуваме. Еве. Тука. Еве. Ама после. Добро. Гледај. Еве. Носам тука во покорност. Ако носи нож. Еве. Онеспособен. Го изнесувам. Ако сам. Еве. Исто. Еве. Ова е тешка полуга. Го држи нож, ќе го пушти. И уште одоздола. Еве го. Еве. Готово. Видете? Полугата е тука. Добро, Даниел. Добро. Аце ќе демонстрира со Никола удар, удари ножни, кои што може да бидат за нашите интереси. Аце. Да, ќе се издам предам. Ова се тие ножни удари. Еден, друго. Исто прави. Кршење на рака, кршење на нога. Врат. Контрола. Исто директно. Идем. О. Значи, брзо завршуваме акцијата. Напад, одбрана, одма. Добро? Да, со фокусират да. Значи, за да се изведе тој удар, и јас ќе ги изведев овие удари, секогаш треба да има концентрација. Ако работиме механички, ништо не сте направили. Ако работите со концентрација, ќе видите колку е јак тој удар. Одвец. Видете? Само пази се ризга, ова дека, мали ги пази на туди. Браво. Така сега, значи, чест ми е да ви кажам дека имам деца млади, кои што има и уште помлади во нивната возраст. Меѓутоа, од 7 до 77. После 77, ако да некој старец, викам, дедо доста. Значи, од 7 годинки, па до 77 годинки. После 77 викам, дедо не е. Да се шалим. Значи, секој може да тренира. Сакам да видите дечињата како работат. Дечки, добро, фала. Поздрав од мене. Да, вие што правите сепак, пред 2 години направена демонстративна техника имаше многу повеќе. Меѓутоа, како што мине време, гледам дека опаѓа кај вас желбата за спорт, не знам што е причина, и зошто се срамите, и зошто гледате, на пример, некој ако не сака да вежба, зошто и вие си зимате таква, како да кажам, негативна енергија од другарот, ако не сака тој да си даде еден сат за себе, за здравјето, во текот на тема, не е изговор тоа дека имам за учење или имам да отидам некаде, а да не дадеш еден сат да си одвоиш за себе, за своето здравје. Значи, тоа само беше порака, ја и ова го организирав само за вас, бидејќи тука сум, во интернатот, сигурно знаете сите. Не верувам дека не знаете дека доле се вежба, дека се работи. Меѓутоа не знаете што работиме. Табу ви, табу, зошто? Затоа што не се дошли никој да дојдете да видите како. Слободно дојдете на тренинзи. Имаме понеделник, среда и четврток, со почеток од 20 часот до 21:10, 15. Имаме техники, добри техники, ќе видите, ова е само еден мал дел. Значи, не видовте ни 5% од тоа што ние доле го работиме. Значи, има многу, многу, многу што да видите и што да научите. Ви охрабрувам сите. Најповеќе девојчињата. Зошто? Нели, може да се спротивстават на човек кој што многу повисок и поголем, со мал напор да го совладат. Со мал напор. Значи, ја ви гарантирам дека ако потренирате до крајот на оваа школска година, за 3 месеци вие ќе бидете сосема нови личности. Знаете дека доле се одвива тренинг за Винг Чун. Само борбен Винг Чун. Џит Кун До, што прикажа Александар, и, да, и џиу-џитсу. Џиу-џитсу се, значи, полугите. Џиу-џитсу значи полуга. Полуга е да му осетиш зглобот, да осети бол, ама да не го скршиш. Значи, тоа е техника јапонска џиу-џитсу, која што ја користат во полицијата, а Винг Чун го користат, да ви кажам, ова што го демонстрирав јас, само 5% што видовте. Отворете Винг Чун Наумов на YouTube и Combat Wing Chun, Мастер Лазо Наумов на Facebook. Има таму едно видео клип. Видете ги, значи, држам тренинг од 91-ва, не сте били ни родени. Ова ми дава сила да дадам нешто што знам, да пренесам млади. Верувам дека од вас ќе има луѓе кои што сакаат да станат полицајци и во армија. Многу ќе ви користи. Лично за себе. А втора работа, за самодоверба. Ако дојде некогаш некоја ситуација да браните вашата сестра, вашата девојка, вашата мајка, или било кој од некој насилник, ќе знаеш како да го совладаеш. Да имате тука мајстор, бидејќи сум со диплома, со сертификат, толку да ви кажам. Едноставно поздрав.